Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Точно е фактот дека пратеничката функција е дерогирана во Република Македонија и дека ќе треба многу да се поработи за издигање на нивото на местото кое што го има пратеникот во обществениот, па посебно во политичкиот статус во Република Македонија. Пратениците се единствените и советниците, мислам, избрани личности директно од граѓаните. Ние имаме потоа министри, заменици министри, кои што јавноста се до моментот не ги предложи некој мандатар или некој председател на влада, нити ги знае, нити ги познава, или пак се личности кои што не сте во директен контакт и не се лично изложени пред јавност. Секој пратеник треба да се појави, да ја образложи својата кандидатура, да излезе пред граѓаните со одредени проекти, и тоа е директно на очите на јавност. Меѓутоа, јас сметам, Столе, дека тука ќе треба за подобрување на сликата за пратениците, ќе треба да помогнете и вие новинарите. Затоа што, еве, од оваа анализа која што успеав да ја видам пред почетокот, на самиот почеток на емисијата, навистина има некои работи кои што не ја доловуваат вистинската слика. Зборувате за во самата статија, да речеме, зборувате за пратеници кои што и користат службени станови и кои што имаат патни трошоци. И тоа дава многу лоша слика. Меѓутоа, законот е многу јасен. Јас не знам од каде е излезена таа небулоза, дали антикорупцијска ја пласираше таа теза, или пак новинарите ги имаат извртено фактите кои што антикорупцијска ги има приложено. Не верувам дека антикорупцијска, дека пратениците кои што имаат службени станови имаат и патни трошоци. Значи, согласно последните измени на закон, со кои што патните трошоци се намалија за 30% од вкупната вредност, што е една третина од целокупната вредност, дел од пратениците имаа можност да одберат станови, службени станови во кои што ќе живеат и на кои што има уредено плаќањето на основните комунали и режиски трошоци, и едно патување, да речеме, во понеделник да дојде на работа и во петок да се врати на работа. Сега тие патни трошоци се појавуваат на сметките или во извештаите кај одредени пратеници. Меѓутоа, законски е уредено тоа. И секако, секогаш проблем, или јас знам дека и од оваа емисија ќе има реакции по однос на ова, затоа што може би, сакајки да се кажат правите вистини, не може да се одбрани целата работа. Меѓутоа, секогаш ќе има реакции. Во државава ние имаме над 1300 избрани и именувани функционери кои што ги користат истите услови како тие 70-80 на пратеници кои што не се од Скопје, а патуваат секојдневно на своето работно место, за да ги остварат своите редовни работни активности. И во група од 1200-300 функционери избрани во државава, тие 70 пратеници се секој ден во очите на јавност. Согласно нашиот изборен модел и систем, ние сме пратеници избрани од територијата од која што доаѓаме. Го застапуваме и регионот, и делуваме и на државно ниво, меѓутоа нашата база, нашиот пул на гласови кои што го добиваме е од граѓаните кои што живеат во мојот град, во градот Штип. Јас сум избран и јас патувам секој ден до моето работно место и се враќам назад. И сметам дека тие основни средства, бидејќи државата секако има правено своја анализа, и имаме дискутирано за тоа, мене ми е најлесно да се обезбеди некој начин на превоз за да можеме да функционира. Меѓутоа, мора да знаете дека секој пратеник во денот покрај редовните пленарна седница, која што е фиксна, да речеме, од 11 часот до 18 часот, има и други активности. Така да, многу лесно е во јавноста да се каже да им се обезбеди еден заеднички автобус или со автобуска карта да патуваат, за да стигнат на своето работно место и да се вратат. Да, во ред. Меѓутоа, што правиме со одредени активности кои што ги имаме ние, како одредени настани кои што се случуваат после 20 часот, па треба да се враќате во, не знам, еден пополнок, два пополнок, од со која автобуска карта и од каде ќе се вратите. А вашето место на живење е во Штип, да речеме, и треба тоа да се патува секојдневно. Така да, има одредени работи за кои што вие новинарите треба да помогнете. Може би има и одредени прекршувања на законот,
за кои што исто така треба да се посочат и да се видат. Меѓутоа, верувајте дека најголем дел од пратениците кои што одбрале да патуваат од местото на живење до работното место кое што го имаме, го одбрале овој. И од таа причина сметам дека ова е работа за која што во наредниот период вие како новинари, секако со наша помош, ќе треба да подискутираме и тој баук и тоа што се работи кои што излегуваат во јавноста, еве Силвана ја спомнавте, колешката Мира Стојчевска дури и доби надимак за таа работа, не зема ништо поразлично од некој колега кој што зима од Велес или од Тетос. Разликата е само во километражата која што ја има, да кажеме, колегата од Велес до колешката од Делчево или пак колегата од Струга или подалечните дестинации во Република Македонија. Мисиски, имаше една реклама на Кока-Кола ли беше, осмели се. Ја прифаќам новинарите, ние сме секојаш виновни. Ама и да погрешиве некој што го преме. Не сте повиновни од пратениците. Мислам дека пратениците се број еден виновници, па потоа се новинарите. Добре, прифаќам да сме виновни, ама битно е да ја отвараме дебатата, па и да погрешиме. На крајот можеме да дочекаме некоје конкретно решение. Меѓутоа, кога споменав тоа, осмели се. Не знам како да ви помогнат новинарите, се осмелите вие пратениците и во ВМРО-ДПМНЕ, да и во СДСМ. Сите вие согласувате дека имате проблем и со статус и многу нерешени прашања. Во регионот имате најниски плати и така натаму. Не е пратеник како што беше порано мојаш и по управни одбори, сега е вработен тука и готово. Не знам дали можете и да лобирате, тој закон за лобирање како функционира, не, за одредени законски решенија. Мето, како ние да ве натераме да се осмелите секојаш која ќе се договорите и ќе решите да направите некој исчекор во поглед на подобро законско решение за статусот на пратениците, ќе ви се јават лидерите и ќе се повлечите. Не е моментот сега, значи тој отклон од извршната власт е проблем и за вас и за СДС. Па не би рекол дека е така. При последното изготвување на драфт верзијата на законот за пратеници, кој што не го виде светлото на денот, јас разговарав со председателот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Христијан Мицковски, немаше ништо спорно за да се решат одредени статуси. Затоа што, еве, и вие сами на почетокот на денешната емисија рековте дека одредени пратеници, значи од секој парламентарен состав, остануваат без работа. Значи, дојдени се од приватни компании или некаде кај што не можат да се вратат на своите работни места. Луѓето остануваат без работа. И сега замислете, еден пратеник 4 години или 8 години, 2 мандата, бил изложен на донесување на разни законски решенија, бил вклучен во одредени комисии безбедности, каде што има сертификати за државна тајна и најголеми тајни, да речеме, во државата, или комисии кои што прават увид во работата на одредени безбедностни служби во државата, утре да ви остане на улица. Сметам дека тие луѓе, барем во оваа гломазна администрација која што СДСМ успеа да ја направи во последниве 3 години, дека ќе треба да се најде начин и место тие луѓе да добијат одредени позиции за да можат да продолжат со нормалното живење по завршување на пратеничкиот мандат. Имате пратеници кои што се вложени во работата на собранието во донесување на одредени законски решенија и поради тоа ниво, тој начин на нивен настап и бранење на одредени тези битни за општеството или позитивни за општеството, има створено одреден круг на да речеме луѓе со кои што се исконфронтирале професионално и утре тоа им се одразува во нивниот приватен живот кога веќе тие луѓе не се пратеници. Тие се работи за размислување, тие се работи за кои што би требало да се продискутира и да се најде начин и форма сето тоа. Јас не зборувам за мегаломански барања, затоа што сами рековте пратеничката плата во Република Македонија е на ниво на било кој директор на јавно предпријатие, на посериозно јавно предпријатие во државата. Кој е односот со јавноста или изложеноста на јавноста на граѓани, на пратениците или некој директор во некое локално јавно предпријатие кое што за кого што може би се слушнале некој во градот, може би и не слушнале. Така да има дилеми, има фронт за дискусија на кој што ќе треба да поработиме сите заедно. Па гласачка машинерија. Не би рекол дека е гласачка машинерија, меѓутоа
па, поголем дел од законските решенија, барем затоа што ја бев пратеник во власт и пратеник од опозиција, и можам да зборувам и за двете страни. Поголем дел од законските решенија кои што доаѓаат од владата се базирани на предходни проекти и програми кои што се изготвени и се дадени на граѓаните, на увити врз основа на тие, на тие закони се добиени и поддршка од граѓаните за реализација. Јасно е дека треба да се даде поддршка на проектите од владата, меѓутоа морам да кажам дека имало и случаи да се одредени законски, односно амадмански интервенции во самите закони, има одредени поместувања на законот и секако по разговори со одредени засегнати страни, да речеме, во одредени закони, кај што се дискутира за подобрување на законскиот текст, за фелата за која што се донесува законот. Меѓутоа, она што последните три години е многу карактеристично е да владата, пратениците на СДСМ ги користеше како параван за донесување на закони. Значи, имаме состојба во која што пратениците имаат донесено повеќе закони, предложено повеќе закони од самата влада. И тоа, тие што беа атрактивни, афирмативни закони ги предлага владата. Она што е лоши, што треба да има кратење на граѓаните одредени казни, да биде поднесено од страна на пратениците на СДСМ. Јас многу пати имам реагирано за тоа, затоа што еве и колегата Николов спомна. Значи, во делот од здравството не може да не да бидат подпишани закони со луѓе кои што немаат додирна точка од здравство. И истиот тој пратеник, значи, ајде, еве, добил некои информации, можел да помогне во формирањето на тој закон, и утре да поднесува стручни експертски закони во односно на транспорт и врски, од областта на информацијата, од областта на земјоделието. Значи, ние имавме многу такви случаи во изминативе три години, кај што пратеници беа буквално присилувани да подпишат одредени законски решенија. Зошто? Затоа што да не паднал рейтингот на одреден министер или тоа законско решение да не биде поднесено од самиот министер. Така да, тоа се некои работи кои што како аномалии... Имате и вие такво искуство. Груевски никогаш не подпишуваше нешто така. Ако е за фалење, пример, законот за амнестија, признавањето на Косово, секогаш некој друг или Антонија Милошски. Закон за амнестија е закон кој што е подпишувам во време пред да станам јас пратеник. Некој сте ми конфузни како партија. Како цел да е повеќе збунка да направите, да искомплицирате работата и да се обидете во матно да поентирате. Зошто? Зато што еднаш бевте против вонредна состојба на почетокот, сега барате вонредна состојба. Цело време сте против уредбите кои што обвинувате дека се со високо ниво на корупција, сега барате вонредна состојба и им овозможувате на Спасовски и на другите министри од СДСМ, на техничката влада, да носи уредби и да продолжат со корупција за која што обвинувате. Значи, ме разбирате, гледав една ваша пресконференција. Значи, еднаш рековте на пресконференција, ние сме за олабавување, цело време барате на... Столе, иако бројките растат. Столе, изминаа три месеци од воведувањето на воредната состојба и злоупотребите кои што сите ние ги гледаме. Значи, ние, ВМРО-ДПМНЕ има континуирана положба и кристално чиста ситуација во однос на состојбата и она што се случува со тоа. Безбедноста и здравјето на граѓаните се приоритет. И од тоа не отстапуваме. Во основ на изборниот процес кој што ќе следи во некој нареден период, исто така имаме одредени услови кои што не се наши, тие треба да се изболнат согласно изборни законник, согласно изборните дејства кои што ги има Државната изборна комисија, така да не отстапуваме за здравјето и безбедноста на граѓаните. Посебно не во оваа состојба. Кога, кога не... за вас се добри избори, например? Значи, еве, јас доктор, прашам, еве, ја да ви кажа. Како граѓани сега прашам? Значи, еве, јас како граѓани. Еве, да се договорим. Кога вие минатата недела ми ограничивте мојата слобода од 80 часа во Штип, а од понеделник отпуштивте буквално све да функционира, ја тоа сакам да го добијам одговор еве од вас како доктор или од властите, која е причината што 80 часа ми го ограничивте движењето, буквално 80, да не можам да основните, да речеме, намирници да ги набавам, посебно во Штип, за од понеделник како ништо да не било. Зошто тие одредени ограничувања кои што сега ги ставивте во текстилните компании во Штип, кои што
јавна, не јавна тајна за очекување беше денот кога ќе се случи нешто во тие конфекции. Значи, затоа што патуваат, сакате да кажете по 50, да, да ги затворевме сите компании. Не да ги затвориме, па економијата не може да трпи. Па како можеме да, сега по 18 работници во автобус да возиме, зошто овие 3 месеца не успеавме да издесуваме? Законите ги имаше. Трудовата инспекција и полицијата требаше да се го спроведат своја. Полицијата да влегува полицајците. Па не да влегува, не. Значи, не може да влегува други... полицајците. Вака сега. Значи, вие тргнавте сега со една, со една изјава дека, дека време за избори нема да има ради тоа што или не е битно, ќе има некојаш избори кога ќе се реши пандемијата. Нема да се реши пандемијата. Нема да се реши. Според вас кога се избори? Ве прашувам сега кога да одиме на избори? Еве, пример како граѓани, јас се грижам за својата држава. Јас се плашам за својата држава и тоа што моментално ја води техничка влада. Не сакам да ја води техничка влада. Јас сакам да имаме функционална, стабилна влада, политичка влада. По цена да не бидам јас пратеник, тоа не зборувам дека ќе брзам за пратеник, него сакам да имаме политичка влада која што ќе носи политички одговори, овај работи и ќе сноси одговорност за сите те. Дали може да одговори? Кога ќе еве предложите ви да имаме избори? Еве јас ќе ви одговорам сега. Значи прво вака. Кога да има избори? Во моментот кога ќе се намали бројката од 170... Па не може да се намали, ја како доктор ви кажувам сега, дека таа бројка... Од 170... Сега луѓе нема да се намали... Ајде да видиме сега друго малце. И малце, смртността сега... од 7%, дозволете да ви одговорам. Од 7%, знаете ли колка е смртността? Се извинувам, од 7-5 луѓе на ден. Дали знаете колка е смртност од миокарден инфаркт? Не релативизирам. Јас ги гледам бројките кои што ги имаме на заразени и тестирани во Република Македонија, заразени и тестирани во регионот. Јас за тоа сакам да ви направам паралелата, Никола. Само да ви одговорам ново. Функционални институции. Јас сум прв да има функционални институции. Хвала Богу. Потребни се на државата. Најбит. Посебно не ваква техничка влада која што ја викате дека е заедничка влада, во која што еден министер, Наке Чулев, е министер од ВМРО да памене. Успеавте Рашела Мизрахи да ја смените затоа што стоела зад македонскиот грб. А Славјанка Петровска вчера ми дава изјава исто позади Република Рашела Македонија. Рашела ми е пријателка и се знаеме, значи, со година назад, меѓутоа Рашела го прекрши уставот и тоа е. Значи, институционални институции на државата и се потребни. Да, и тоа нема проблем. Меѓутоа, мислиски кога? Во септември, октомври, декември? Столе. Или до година? Столе. Ние вчера слушнавме дека ОПСИ и ОДИХР се уште немаат испратено одговор на барањето да имаме ние целосна мисија која што ќе биде тука. Или бар на 22 дена пред избори. Да, барем... имаш одговор. Треба датум да ми испратите. Долгорочните наблюдувачи кои што треба веќе да се во државата, доволно време си инфилтрирати исто и ти во избори, да знаеш дека ние се уште немаме, го немаме председателот на мисијата која што ќе ги спроведува надгледувањата во изборите во Република Македонија. Не можеме ние вака сега, до вчера зборувавме дека... Добро, имаме уште еден гостин кој што ќе влезе кратко само. Морам и реклами. Само ќе морам јас да дадам одговор на... Мицевски, дали може... Ке дадете одговор. Мицевски, дали може да се случи ВМРО ДПМНЕ да бойкотира? Имате искуство со такво нешто, макар што 95-та беше, Јупчо Георгиевски подосна се каеше за тоа. Вака сега, значи, која би била логиката во овој момент ВМРО ДПМНЕ да бойкотира? Имаме кристално чиста ситуација. Имаме 3 години на нереализирани ветувања од страна на СДСМ. Еве вака. Значи, сосема кратко. Нема вонредна состојба продолжување. Течат роковите. На 5 јули избори. Што ќе прави? Дозволете да ви одговорам. Значи, имаме кристално чиста ситуација. 3 години економијата во Република Македонија тоне. 3 години надежта на граѓаните во Република Македонија е загушена од страна на СДСМ. Која би била причината ВМРО ДПМНЕ да бойкотира одредени избори? Избори ВМРО ДПМНЕ во моментот кога ќе биде здравствената состојба стабилна, која ќе може да дојде наблюдувачка мисија да ги следи изборите, ќе се случат во Република Македонија. И ВМРО ДПМНЕ може единствено на несоодветните реакции да реагира со акција. Знаете вие во физиката, на секоја акција има одредена реакција. На несоодветните, неиздржаните акции од страна на Зоран Заев и СДСМ, ВМРО ДПМНЕ ќе реагира со одредени реакции. Меѓутоа, бойкотот на изборите на кој што ВМРО ДПМНЕ води е сосема и кристално јасна состојбата дека ВМРО ДПМНЕ ќе ги добие наредните избори. ВМРО ДПМНЕ има две задачи во наредниот период. Да го победи вирусот Зоран Заев и СДСМ со актуелното раководство
и потоа да се фокусира на, на победа врз пандемијата која што имаме и подобрување на економската состојба и сите други сфери во Република Македонија. Парадокс. Довидерски истражувачки приказни.